أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في الحديث الشريف: لا صلاة لمن يقرأ بفاتحة الكتاب. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: والذي نفسي بيده ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها. صدق رسول صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال. الله رسوله بما جاء سكوش ما الله جل جلاله господар од и владар од на сите светови. Салават и селам му припаѓаат на неговиот пејгамбер и миленик Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам, кој пејгамбер саллаллаху таала алейхи ва саллам ни објасни најважни работи кои ни се потребни за животот на овој свет и спасот на ахирет од џехенемскиот оган. Аллах جل جلاله со неговата мудрост и знаење одреди да Аллах جل جلاله секој намаз на робот, на човекот, да се започнува со Алхамдулиллахи Раббил Аламин или Сурата Аль-Фатиха. Ова сура, Сура Аль-Фатиха, е големо сура за која исламски научници спомнуваат дека носи над 10 имења, над 10 називи. Колку има имења и називи, толку и неговата вредност и значење. Та умул китаб, мајка на книгата. Та умул Куран, мајка на Куранот. Та шафије, таа која лекува. Та наджије, таа која спасува. Та кафије, која доволно се. И затоа, ние ќе влеземе накратко во коментарот на оваа сура, која сура ќе видиме дека нашиот пегамбер саллаллаху алейхи ва саллам спомнал и ја објаснил неговата вредност и значење. И кога човек би ја научил неговата вредност и значење, тогаш би го учил многу пати и би сватил што значи сура Аль-Фатиха. Сура Аль-Фатиха, тоа е меканско сура, има 7 ајети. Се вика Фатиха, бидејќи Фатих на арапски значи отворач, почеток, пристап. Со него, со ова сура се започнува Аллаховата книга. Со неја се започнува и намаз. Па затоа улемата вели како прва вредност на ова сура е таа рукну мин аркани ас-салах. Дека сура Фатиха е рукн, составен дел од намаз. Составен дел од намаз. Па ако човек дојде да клања намаз и нема со него сура Фатиха, алхамдулилла, тој нема намаз. Вели пејгамбер со селем, во хадис кој го пренесува Ибада ибн Самит радијаллаху анху, дека пејгамбер саллаллаху алейхи салату ва салам рекол: ла салате لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. لا صلاة نما نامس نما نامس оној човек кој нема да го изучи сура
الفاتحة، فاتحة الكتاب، значи الحمد لله رب العالمين. Međutim, koga stavimo zbor za sura Al-Fatiha, v nekoj školi Bismillahirrahmanirrahim vlegova v sura Fatiha. V drugi školi sura Fatiha, sura Bismillah ne vlegova v Alhamdulillah. Što znači ovo? Primer, v šafijski mezheb, ako čovjek saka da klanje namaz, primer, akşam, jacija ili sabah. Toga što je mora da reče na glas Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Znači mora na glas. Bideći je sostaven del od sura Al-Fatiha. To deka u hanefijski mezheb Bismillah nije sostaven del. I zato nije počnemo su Alhamdulillah. Iako prethodno velime o sebe. A'udhu billahi min ash-shaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ova sura е највредна сура во Куран. Највредна сура во Куран. Потврдено со хадис на пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, кога пејгамбер алейхи салату ва селам му рече на Убей ибн Кааб. Рече на Убей ибн Кааб: "Атухиббу ан уаллимака суратан?" Дали посакуваш Убей да те научам со суре, со поглавје во Куран лем танзил. Суре која не objavljeno, lem jenzi fit Taurat, ne objavljeno niti u Tevrat, na Musa a.s. Ne objavljeno niti u Inđi, kako nego. Vala fi Zabur, niti u Zabur, na Davut a.s. Vala fi Furqan, mistuha, niti u sami od Kuran isto, mistuha, slično na nego. I potom pejgamber sallallahu alaihi wasallam na kraju mu reče: Walladhi nafsi bi yadihi, се колмам во оној во чии раце моја душа. Се колмам во оној во чии раце моја душа. Тоа било колнењето на пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем. Се колмам во оној во чии раце моја душа. Ма унзилет фит Таурати вала фил Инџили вала фил Забури вала фил Курани мислуха. Тоа е сура Аль-Фатиха. Значи не е објавено ниту во Теврат, ниту во Забур, ниту во Инџил, ниту во Зебур, ниту во Куран, слично како ова сура, сура Аль-Фатиха. Овој хадис е сахих, го пренесува имам Тирмизи. Започнува со Алхамду лиллахи Раббил Алемин. Алхамду, хамда, обшта и абсолютна благодарност на Аллах Джалле Джалале. На све. Абсолютна благодарност на Аллах Джалле Джалале. На све. И најголем милионер, кога ќе опрашаш како си, треба да рече Алхамдулилах. И најголем сиромав човек на оваа земја, кога ќе опрашаш како си, како му е халот, треба да рече Алхамдулилах. Лечи се благодарност на Аллах Джалле Джалалу. Аллах, Алхамдулилах, фала на Аллах, Аллах, лем те кулеху семија. Аллах, кроме ли, име Аллах, немало и нема да има до судни ден некој. И фараон, што беше фараон, кој рече јас сум Господ, рече јас сум Раб, Господар, ама не рече јас сум Аллах. Не рече јас сум Аллах. Пошто Аллах забранил и така направил во внатрешноста на луѓето да никој нема име Аллах. Никој да не го стави во име Аллах. И затоа Ебу Ханифа рахимуллах вели од 99 имења најголемо име на Аллах е Аллах. Аллах. Најголемо име и најсакано име Аллах. А после сите други доаѓаат. Аллах ар-Рахман, Аллах ар-Рахим, Аллах гафур, Аллах милостивиот, Аллах семилостивиот, Аллах простувачот, Аллах керим, Аллах благородниот. Али мора прво да биде Аллах. Раб, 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 Господар. Оној кој ги создал и оној кој ги издржува луѓето. Алемин световите. Не само светот на луѓето, не само светот на джините, има многу светови кои ми не ги гледаме. Има многу светови, има светот на мравки, а тие колку се? Милиони, милиарди. Дури еднаш кога е некој пејгамбер, не Мухамед, али сам, значи некој пејгамбер, друг, седнал под дрво да се одмори и го каснала мравка. И наредил да се запали мравка.
to je mravionik. I Allah dželle dželaluhu go ukori i go predupredi. I mu reče, a tahrik umme. Vika, zar go zapaluvaš jedan ummet, jedan narod, tu sabihullah, koji go slavi Allah. Znači narod. Allah dželaluhu mravkite ga nareče svet. Svet, živi stvorenija, koji ne smiješ nikoj da im nanese šteta ili bele. Ti je se svet sozdaden od Allah dželle dželaluhu. Rabbil alemin, gospodar na site svetovi. E ovo je gospodar, kakov je? Gospodar na svetovi, kakov je ovo je gospodar? Kako mu je najljesno da ga opišeš? Ar-Rahman, Ar-Rahim. To je premilostiv. To je milostiv, apsolutan, za site. Ar-Rahim, su posebne milosti za nahiret. Ar-Rahman, to je milostiv za site na ova zemlja. Prema site je milostiv. Koga pušta doš, pušta da siti za vernici i nevernici. Allah dželle dželaluhu siti ga održava na ova zemlja. I muslimani i nemuslimani. I hrišćani, i katolici, i muslimani. Siti ga čuva na ova zemlja. Siti ga uživaju njegovite plodovi i darovi. Siti ga koristaju njegovi darovi. To je Rahman. Nova dunja, sekoj go ima ono što go para i što go zaslužuje. To je Rahman. To je Allah dželle dželaluhu. I hrišćanka koja ima bebe u stomak, i ne zime to bebe so milo so tavla živejte. I ona muslimanka i druga što je. Sve to je so Rahman. To je sve od Rahman, od milostivi od. Rahim, to je posebna milost. Wa kana bil mu'minina raufa rahima. A to je sprema vernicite na sudnji den, či ima posebna milost. Zašto bi deši ti se mačili, se trudili, gi izvršuvali njegovite naredbi i gi izbjegnuvali njegovite zabrani. I Allah či ima posebna milost. Milost na dunja, međutova posebna milost čim dade Allah Đelešanu na ahiret. Ako Allah ima milost, da li to znači da kad nema da kazni, Allah ima milost? Ne, ne. Malik je omitin. To ima milost. Međutova mora da ima malik je omitin. Vladar na sudnji od tebe. Mora da presudi. Zašto? Zašto mi će se puni me. Vrnikot će se puni. I će pravi revolt. Allah, ja se zbegnuo v haram. O Allah, živev so halal. Se čuvav od loši raboti. Se molev, se trudev. I sega zarem na isti kantar i isto mesto će mu dadeš na onoj koji živev so haram. Onoj koji drugo ranjeli. Onoj koji drugo izdržava. Ne, ne, ne može. Maliki je umid din. Je umid din denot na nagradata ili kaznata. Koji je toj den? Sudnio den. Mi zato vikam ehlu sunne vol džemaa. Ne sudi. Ne sudi. Koji će presudi? Malik je umid din. Vladar odna sudi den. Toga ščizne se je umet ubne sarajr. To je den ščizne za site raboti na videlina. Sega neko ja sam vernik, neko ja sam dobar, ti si dobar. Ne, ne. Mi je površinski sme dobri, formalno. Allah će kaže na sudi den ko je dobar. I ko je iskren i ko je i badet će na Allah će dešao. Gdje će Allah kuna veli, ja sam vladar na sudnji den. Ja sam gospod u srce, ja znam što ima u srce. A drug niko ne zna iti. Malik je omid din. I jake nabudu, i jake ne staje. Ovi tri mu pripađa na Allah. Alhamdulillah, rabbil alamin, ar-Rahman, ar-Rahim, malik je omid din. Ovi tri mu pripađa na Allah. I jake nabudu, i jake ne staje. Ovdje ka pola mu pripađa na čovjek, od pola mu pripađa na Allah. Gdje će u hadis kuci, koji imam Nesai i ulemata go ocenila za verodostojno potvrdeno predanje i sahih hadis. Ka sam tu salati bejni evo bejni abdi. Rekao pejgamber sa sallam u hadis kuci od Allah. Znači Allah go rekao. Što je hadis kuci? Znači hadis kuci je različan od Kur'an i različan od hadis. To je pogolem od hadis, međutim je pomalo od Kur'an. Što hadis kuci ne možeš da klanješ namaz. E to je hadis kuci. Dođa značenjeto od Allah, a zborovito od pejgambera alejhi selam. Allah rekao, znači nema kuran. U hadis kuci. Kasem tu salak. Namazot go podeli među meni i mojot čovjek, ili mojot rob. Pa ako čovjek će reći, zamisli, namaz je razgovor sa Allah dželle šanuhu. Čovjek koja klanja razgovara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah veli, hamideni rabbi. Mojot rob,
мојот слуга знае дека јас сум негов господар и ми изрази благодарност. Мал, алхамдулиллахи рабил алемин, ар-рахман ар-рахим, вели Аллах, ефна алейхи абди. Мојот господар, мојот роб, ме пофали. Меджедени и на крај малики јом бидин, мојот роб ми изрази слава. Ова му припаѓа само на Аллах, овие три. И затоа е поделено. Како? Сура Фатиха има 7 ајати. Три му припаѓаат чисто на Аллах. Три му припаѓаат чисто на робот и едниот му припаѓа пола на Аллах, пола на робот. Овие три првите му припаѓаат на Аллах. И јаке на Аллах, во јаке на стајна. Ова му припаѓа на Аллах и на човек. Како? И јаке на Абуду. И само тебе тоа обожаваме. Ова му припаѓа на Аллах. Ова е основа на вера. Вели шехол Ислам ибн Темије, почнав да барам која е највредна дова. Анфау дуа. Која е највредна дова? И видов дека нема повредна дова од ијаке не абуду во ијаке не стеим. Само тебе тоа обожаваме. Е после доаѓа во ијаке не стеим и од тебе бараме помош. Како бараш помош од Аллах? Значи прво ти мора да го обожаваш Аллах. Ти мора нешто да направиш за Аллах. И после ќе шо Аллах барам помош од тебе. Затоа е направено прво да му робуваш на Аллах. И после ќе кажеш Аллах, помогни ми. Човек се кланја намаз, потоа го моли Аллах, ќе шо прими ми го. Човек ќе подели садака, па после ќе рече Аллах, помогни ми. Значи прво човек мора да направи ибадет спрема Аллах, и потоа ќе бараш помош. И јаке набуду, тебе тоа обожаваме Аллах. Тоа е прво, спрема Аллах. И јаке не стеин, и само тебе помош бараме. Ова е меѓу Аллах, тоа го реков, Аллах ќе не ќе лелу. Хава ма бејни абди во бејни. Ова е меѓу мене и меѓу мојот роб. Е се доаѓат после три работи. Кои? Три работи се чисто Аллах ги дал за неговиот роб. Их ти не си рал таму стаки. Упат ли направи пат? Улемата вели, шејх Ибрахим Дуеш, или шејх вели, Ихдине сирата мустаким, упатине направиот пат, значи зајакни не и дај ни упат свој патокас. Во време, како што е денеска, време на фитнина, време на искушенија, време на хаос, време на помешано халал и харам, правда и неправда, зулум, шер. И ако немаш упатство од Аллах, ако немаш упатство од Аллах, ти си изгубен. Ти ќе се изгубиш. Ти не ќе можеш да живееш. Меѓутоа, ако Аллах ти даде патокас, сирата му стеким, прав пат, сложи прав пат, ти даде светло, нур, да ти живееш во овој темен свет. И јаке на оди. Во и јаке на стеим, ихтине сирата му стеким, упатине, односно, зајакни на твојот пат. Да издржиме, деши многу трнале на овој пат, ама не завршиме. Не заврши, не. Многу му ќе тргнале. У хадис Бухари, пејгам се сенови, инна раджуле ле јамелу амеле мин ехлил дженне. Човек ќе работи дела од жител на дженне. Човек ќе работи дела од жител на дженне. Се додека се доближи уште една педа. Една педа или да речем по наше, 20 сантиметри, 20 сантиметри, да влезе во дженне. Фа јас буку ул китап, па вика, ќе го претекне китапот. Значи книгата, одредбата, судбината, па ќе направи дело на Џехеннем и ќе оди во Џехеннем. А 60 години бил на пат. Како е можно тоа? Аллах ќе рече некој неправеден. 60 години бил во ибадет, после скршнал во Џехеннем. Не, не. Ако човек 6 години провел ибадет, меѓутоа неговото срце било расипано, Аллах нема да дозволи добро си ибадет. А има човек, вели пејгамбер со селем, и раджуј. Човек ќе прави дело 60 години од дело на Џехеннем. И кога ќе се доближи уште една педа да влезе во Џехеннем, ќе направи тујбе, ќе направи добри дела и ќе заврши со добри дела и ќе влезе во Џеннет. Како е можно тоа? Да, 60 години правели бате, вели улема. Меѓутоа неговото срце било расипано. И Аллах ќе решено мора да открие неговата тајна. Мора да го изведе на виделина. И затоа, рекол Ибн Месуд, ако следиш некого, следи ги оние кои се умрени. Оние кои завршиле со добро, бидејќи живиот, не знаеш како ќе заврши.
живеят не даш кога ќе скршне и кога ќе залута или кога ќе се исправи. Тоа го знае Аллах джелла джалалу. Упати на правиот пат. Кој е тој прав пат, Аллах? Кој е истинскиот пат? Сирата ал-лазина ан'амта алейхим. Тој е патот на оние кои Аллах ги почестил. Кого Аллах го почестил? Кого Аллах му дал благодет и ниамет и дар? Тие се спомнати во сура Ниса. Кој е послушен на Аллах и на пејгамбер? Умен јути Аллаха вар расул фа улаика маа ал-лазина ан'ама Аллаху алейхим. Кои се тие? Тие се четири групи. Минен небиин, пејгамберите. Тие се најизбрани луѓе. Најчисти луѓе и најдобри луѓе. Сиддикин, искрените луѓе. Во шухеда, оние кои го дали живот за Аллах, шехиди. Во салихин и добрите луѓе. Во хасуне улаика рафика и нив, и тоа е прекрасно друштво. Овој пат, на кој Аллах ќе лешену бараме да не сакне. О, Аллах не го кажа патот на упатените. А кој е патот на залутаните? Гайрил Магдуб. Не на оние на кои сум лут. На кого си лут, Аллах? Вели пегам седлем. Гайрил Магдуб, хумул јахуд. Аллах е лут на евреите. Зошто лут на евреите? Бидејќи евреите знаат дека последен пегамбер ќе биде Мухамед. И знаат дека исламот е последна вера. И ја знаат истината, ама ја покрива. Воле балин, ниту на патот кој залутали и кој се скитали. Кои се тие? Христијани. Што? Тие се молат, се кланја, побожни се. Ама не ја познават својата вера. Па ја искривија својата вера. Па од нивните обични луѓе направија светици. Од свети Павле направија светец. Од свети Јован направија светец. Што? Тие со ние, пошто ние сме гнасни валкани, не можеме да се доближиме до Бога, па ќе го земам свети Павле, свети Јован, свети Виран, свети Јован, и преку нив да се доближам до Бог. И затоа тие што направи од тие светци слики, икони и на нив се молат. Тие се побожни, ама без знаење. И затоа познати во свет. Колку се практикува верата кај муслимани? Најповеќе. А колку се практикува вера кај евреи? Кај евреи се практикува, меѓутоа тие го кријат. А христијаните практикуваат, ама не знаат. Не знаат. Оди во црква, не знае зошто се моли. Не знаат кога да се моли и не знаат кога да пара. И тоа е долин. И затоа ли тие се залутали. И на крај вели што? Амин. Што значи амин? Аллахумма стаџиб. О Аллах, одзви се на ова тоа. О Аллах, прими ова тоа. Значи амин, што значи? Аллахумма стаџиб. Аллах, прими го нашето тоа, иншалтер. Игди на сирата мустаким. Аллах ќе реши ме праведен. И затоа сура Фатиха, која е најмалку само во фарзови, на ден се учи 17 пати. 17 пати. И пак не ни е досадно, и пак оживаме кога учиме. Ихдина сирата мустаким, сирата ладина намте алейхим, гайри магдуби алейхим, амин, ва сасина Мухаммед, ва алейхим, ва сахбе джмейн.